Самостојниот синдикат за образование, наука и култура не се согласува да се намалат платите на административците. Мерките беа предложени од СДСМ и претседателот на партијата Зоран Заев, за да се намалат економските штети од коронавирусот. Претседателот на СОНК Тетово Теута Сејфулаи објасни зошто овој предлог е радикален. СОНК не се согласуваат да се намалат платите во јавниот администрација, просветните научници и културните работници. Со голема загриженост ги гледаме информациите за ширењето на вирусот во Северна Македонија и препораките на влада за примена на мерките за што би намалил ризикот за инфицирање од овој смртоносен вирус. Ние како синдикат доследно апелираме да се почитуваат препораките на надлежниот, што повеќе да се заштитиме за ширење на оваа пандемија. Регионот Тетово незадоволен од лидерот на СДСМ, господинот Зоран Заев, со изнесувањето на предлог мерки за намалување на платите, нашето членство е загрижено за сопствената егзистенција, на спротивно, на сопствените семејства. Оваа мерка е многу радикална и дека голем дел од вработените ќе ги доведе во работ на егзистенција. Оваа криза не е само во Северна Македонија, туку во целиот свет. Никаде нема преземено вакви радикални мерки. Просветните работници периодов заради прекинот на наставата се во незавидна положба, па од СОНК тврдат дека се загрижени за својата егзистенција. СОНК е убеден дека постојат и други решенија за надминување на економската криза, кои директно и радикално нема да се манифестираат врз работниците во јавниот сектор.